Успешна лидерска средба значи политички да партии ќе седнат на маса и нема да постои оценување од една политичка партија кон друга, вели премиерот Димитра Ковачевски. Во пресрет на лидерската средба на која треба да се договори точниот датум за изборите, закажана за понеделник, тој вели за техничката влада не постои консензуално расположение кај партиите за нејзино укинување сега. Техничката влада е донесена како резултат на лошото владење на ВМРО-ДПМНЕ. Вие се сеќавате дека техничката влада се донесе во едни тешки услови во државата, кога практично државата беше претворена во партија, кога државниот апарат беше ставен во функција на една политичка партија и како резултат на тоа беше воведена техничка влада, која што подоцна и беше продолжен незиниот мандат согласно законот за влада и согласно законот за избори. Веќе од она што може да се види во јавноста, преку изјавите на политичките партии, не постои консензуално расположение за нејзино укинување сега на краток период пред одржувањето на изборите, меѓутоа секако дека постои расположение да биде укината со важност од следните избори. Тој потсети дека следната година ќе бидат први редовни парламентарни избори во нашата држава по 2006 година. Финалниот збор за датумот на одржувањето на парламентарните и председателските избори, како што рече, треба да го кажат партиите, но според календарот најголема можност за такво нешто е во месецот мај. И ние ќе имаме редовни избори. Во однос на нивното одржување, финалниот збор ќе го кажат партиите. Меѓутоа, и ако погледнете во календарот, редовни избори ќе бидат мај, нуди можност за такво нешто, председателски и парламентарни избори. При тоа треба да се почитуваат и верските празници, бидејќи знаете дека април е месец на Рамазан, почетокот на мај, самиот почеток на мај е месец на Великден, и имајќи ги во предвид верниците кои што ја честуваат и христијанската вера и муслиманската, треба да биде определен датум кој што ќе одговара и на одржување на демократски избори и на честување на сите празници кои што ги има. Но според ВМРО-ДПМНЕ, изјавата на Ковачевски само покажува дека со државата влада е дуј, а не тој. Тоа што Ковачевски не се откажува од техничката влада, значи дека ДУИ му забрани да се откаже од идејата оваа техничка влада да има премиер од криминализираната ДУИ и е потврда дека всушност и со оваа влада управува ДУИ со подизведувач СДСМ. Наредната изјава барем Ковачевски да трепне два пати како сигнал дека не е киднапирано ДУИ. На лидерската средба, според најавите, ќе учествуваат сите партии застапени во парламентот. За ВМРО-ДПМНЕ лидерската средба е прифатлива за во понеделник, а очекува да се разговара конечно за прецизирање на датумот на изборите, прифаќање на забелешките на ОПСЕ од ИХР, како и за укинување на техничката влада во замена за тоа дека нема да има технички премиер ДУИ.